Македонските земјоделци во трката со климатските промени, битката за сигурен пласман и промена на традиционалните култури, кај производството на лешници отидоа најдалеку. Предводници на оваа промена на културите и масовно засадување на насади под лешници се младите земјоделци кои преку интернет и други обуки ги следат барањата, трендовите и се адаптираат на извозните пазари како нивна цел за сигурна продажба по високи цени. Голем дел од насадите под лешници ги приспособија на органскиот начин на одледување, а отидоа и подалеку, па дел веќе имаат или работат на добивање на биосвис сертификат како билет и за швајцарскиот пазар. Ние не можеме да бидеме сигурни дека целото производство ќе можеме да го пласираме на швајцарскиот пазар. Но можеме да бидеме сигурни дека еден врвен квалитет, врвен продукт со сите сертификати потребни, ќе е многу полесно да се продаде, отколку да се продаде конвенционален лешник. Цената на конвенционалниот лешник во Македонија е таа како што е, не може ние да се споредуваме со турскиот пазар или со италијанскиот, така што ако сакаме и подобра сена, и посигурен пласман, и иднина за нашето производство, мора да размислуваме на нешто кое што е многу специфично, кое што е барано од специфична таргет група на европскиот пазар. Младите производители на лешник од струшкиот регион, здружени и организирани, заеднички ќе го усвојуваат европскиот и швајцарскиот пазар со органски лешници од своите насади. Пред само неколку години со минимални познавања подигнале насади под лешници, а сега не само извоз, туку планираат и подигање на нови површини. Дури и сам не се надевав толку дека ќе се посветам, интересно со самото садење, после тоа одгледувањето како растат, како се вегетацијата. Се надеваме дека со самата одлука на произведување на органско производство е се надеваме дека ќе има поголем пазар, затоа што ево во моментов имаме побарувачка тука за откупен центар во соседните села. Во земјава за само неколку години, подигањето на насади под лешници стана вистински хит, а досега имаме и 77,8 хектари под органски насади со лешници, кои главно се наменети за пребирливиот европски пазар.